Министерството за труд и социјална политика преку агенцијата за вработување денес објави оглас кој ќе трае во следните 20 дена за отворање на 10 нови приватни детски градинки. За новите градинки обезбедени се грантови во висина од 600.000 денари за градинка. Заменик министерот за труд и социјална политика истакна дека зголемување на бројот на детските градинки останува еден од приоритетите на министерството, па во таа насока како пилот проект се објавува нова мерка со цел продолжување со стимулациите и поволностите за отворање на приватни детски градинки. Новите градинки се очекува да отворат работни места за околу 50 лица. Сите оние кои што се заинтересирани невработени лица или пак правни субјекти можат да аплицираат за користење на оваа мерка. Невработените лица ќе имаат предност во искористувањето на оваа финансиска подршка во висина од 600.000 денари. Планираме за оваа година да поддржиме основање на 10 приватни детски градинки. Имаме обезбедено буџет во износ од 6 милиони денари. Оваа мерка исто така ќе влие за отворање на нови работни места, бидејќи оние кои што ќе ја искористат оваа финансиска поддршка во грант средства во износ од 600.000 денари, ќе бидат обврзани да имаат најмалку 4 вработувања или пак најмалку капацитет за сместување и изгрижување на 40 дечиња. Директорот на Агенцијата за вработување посочи дека по примањето на апликациите ќе биде направена нивна евалуација, а со оние кои ќе ги исполнат условите во огласот, ќе биде подпишан договор. Компаниите и физичките лица невработени може да аплицираат за овие средства, при што ќе може да аплицираат и со собствен деловен објект, односно со изнаемен објект кој што ќе биде најмалку во 3 години во договорот за изнаемување. Со тоа што на нивните 3 години по добивање на средствата, Агенцијата за вработување ќе врши мониторинг дали се обавува дејност за која се дадени средствата. Во 2013 година беше објавен пакет на поволности со цел стимулирање на инвеститорите заинтересирани за отворање на приватни детски градинки. Дел од нив се почетна цена по 1 евро метар квадратен за градежно земјиште, намалување на комунални такси за изградба на вакви објекти за 95%, како и поволни кредитни линии. До денес отворени се 25 приватни детски градинки и 6 приватни центри за ран детски развој.